Еве кој бил вистинскиот приоритет на министерот Филипче додека трае драмата за набавка на вакцини. Зад завесата се случува уште еден сомнителен тендер, овој пат со набавка на томографи за потребите на двете споменати болници Кавадарци и Гевгелија. Она што е драматично воочливо е што се поништува првиот пат јавната набавка на томографи, се елиминира конкуренцијата од преостанатите 7 фирми преку нарачана интервенција на управата на Бирото за јавни набавки и двете набавки ги добива само една фирма. Разликата е во тоа што првиот пат цената на чинење на тендерите за два томографи е 21 милион денари, а по поништувањето на вториот пат тендерот чини со томографите и составните елементи 36 милиони денари.